Кан Юнис, град на југот на појасот Газа, е новото жариште во борбите меѓу Израел и Хамас. Судирите добиваат на интензитета, двете страни потврдуваат дека се герилски, се водат лице в лице и улица по улица. На цивилите им е наредено да го напуштат центарот на градот и да се упатат кон така наречените сигурни зони, кои се далеко од такви за нив, без необходна инфраструктура за така голем број на луѓе на мал простор. Луѓето ги минуваат деновите под отворено небо, покрај патишта и без доволно храна и вода, додека болниците во појасот едва и функционираат без ресурси. Ситуацијата во Газа станува неподнослива за цивилите, кои вина освен во Израел посочуваат и во Хамас. Од борците на милитантната група очекуваат да се предадат за лудилото во кое западнаа да заврши, како и долгогодишните деструктивни процеси за регионот конечно да влезе во мирен период. Намена 3-4 дена, фаше азма за тхин и во 4.5-5, ол маш масара ше сауе. يعني الحياة صارت صعبة علينا ولا في أكل ولا في شرب والوضع صعب جدا يعني هنا قاعدين منعان والطحين غالي ومش عارفين ايش نسوي يعني ولا في أكل ولا في شرب ولا في رز ولا في حاجة يعني حياة المعيشة 0%. Израелската влада е под се поголем притисок од семејствата на заложниците кои останаа во раците на Хамас по прекинот на 7-дневното примирие. Израелската војска потврди дека неколку милитанти на Хамас се предале во измијатите неколку дена. Според премиерот Нетанјаху, тоа представува почеток на крајот на Хамас. Дополнително го покажува неуспехот на милитантната група и нејзината борба против Израел. Уапсените се задржани на распит кај израелските разузнавачки служби. Анахну ацарну асарот шехем мехаблим. Ани ло енков бејахас лекама митох баахузим, митох азе, јеш шам арбе меод мехаблим шенихнеу. Везе давар машмаути, ки медубар по ал симаним, שמחבלים שנמצאים במאוזים קשים מחליטים להיכנס, זה דבר חשוב מאוד. Во меѓувреме, Катар продолжува со дипломатската офанзива за ослободување на уште израелски заложници, но премиерот на земјата, шеикот Тамим Бин Хамад Алтани, вели дека за жал не постои иста подготвеност меѓу страните како во измијатите недели. Хамас преку соопштение предупреди дека ниту еден од останатите 138 израелски заложници нема да излезе жив од Газа, се додека не им се исполнат барањата и продолжат преговорите.